Гардероба од Грција и Бугарија се шверцувала преку Ново Село, а се продавала и во Штип и во Виница. Крај на црниот бизнис стави денес полицијата, која во координирана акција приведе 13 вработени во царината и заплени осум возила. Дополнително во тек се детални претреси на повеќе бутици во неколку градови во државата, меѓу кои и Штип и Виница, за кои се сомневаат дека биле местата каде шверцуваната стока се продава. Според полицијата, станува збор главно за фармерки, маици и фустани, кои биле чувани во Бугарија, од каде, исклучиво на смена на приведените царинарници, биле внесувани во Македонија. Тие, информира полицијата, ја пропуштале стоката во која често имало и фалсификати и оштетени производи, без притоа да ги пополнат царинарските формулари и да наплатат царина. Контролата на бутиците ќе продолжи и во наредниот период, а доколку се утврдат неправилности, казни ќе има и за нивните сопственици. Тројца млади штипјани пак на возраст од 23 и 27 години фалсификувале пари, се сомнежи полицијата. Тие, користејќи скенер, изработиле 14 лажни банкноти од 1000 денари, а потоа со нив плаќале во угостителските објекти во Виница, Кочани и Делчево. Сите тројца од денес се со кривични пријави од полицијата за фалсификување пари.